Предмет македонски јазик, одделение прво, наставна содржина, песна „Како поздравувам“. Наставник Виолета Петковска, техничка поддршка Виолета Петковска, директор Соња Спасевска, Основно училиште „Кочо Рацин“, Охрид. Наставни цели. Ученикот да ја разбере и свати содржината на песната. Да научи како да се поздравуваме наутро, напладне, навечер. Да применуваме поздравување во секоја пригодна прилика во секојдневниот живот. Активностите за овој час се наоѓаат на линкот од алатката Вакелет, на која што ќе видиме, има убави слики и тука се наоѓа и песната „Како поздравувам“. Најпрвин ве прашувам, како се поздравуваме наутро? Наутро сите се поздравуваме со поздравот „Добро утро“. Секое утро да ни биде добро утро. Како се поздравуваме напладне? Напладне поздравуваме со поздравот „Добар ден“. Секој ден да биде добар ден. Како се поздравуваме навечер? Навечер се поздравуваме со „Добро вечер“. Како го поздравуваме кога некој си легнува да спие? Се спрема навечер да си легне да спие. Кога некој си легнува да спие, го поздравуваме со „Добар лесен сон“. Како го поздравуваме патникот што патува? Патникот што патува го поздравуваме со поздравот „Среќно, добар пат“. Сега внимателно ќе ви ја прочитам песничката, слушајте. Песна „Како поздравувам“. Ако сретнам другарче, ќе му речам „Здраво“. Тато ќе ме пофали: „Браво, сине, браво!“ Наутро „Добро утро“ секогаш поздравувам. Напладне со „Добар ден“ секому се јавувам. Навечер „Добро вечер“ секому му сакам, а често поздравувам со крената рака. Штом некој си легнува и се смири ѕвон, обично поздравувам „Добар лесен сон“. Патник кога сретнувам, го сметам за брат, со поздрав го испраќам „Среќно, добар пат“. Ви се допадна песничката и внимателно ги откривте поздравите кои што ние ги применуваме секој ден. Наутро поздравуваме со „Добро утро“, напладне поздравуваме „Добар ден“, навечер поздравуваме „Добро вечер“. За домашна работа нацртајте илустрација за тоа како вие се поздравувате. На крај ви благодарам за вниманието.